Собственик на две транспортни компании од Струга, наседнал на лагата на шестмина измамници кои од него извлекле 10.000 евра. Газдата на струшките фирми конкурирал на огласот на Министерството за транспорт и врски за распределба на возни редови, но бил одбиен. Во образложението објавено на сајтот на Министерството на 1. октомври, пишува дека барањето на струшката фирма не е прифатено бидејќи превозникот не поседувал доволен број на возила. Измамниците така и го пронашле, преку известувањето од Министерството. Тогаш 31-годишен скопјанец му се јавил на газдата на фирмите, се представил како директор во Министерството за транспорт и врски и му се понудил да му помогне да ги добие дозволите за превоз. Договориле средба во хотел во Охрид и таму биле сите шестмина осомничени. Главниот збор го имал лажниот директор, кој се представил како Зоран, а второосомничената имала улога на негова секретарка. Од превозникот побарале 5.000 евра веднаш, а 5.000 евра откако работата ќе била завршена. Првата рата ја платил истиот ден, но почнал да се сомнева во приказната. Па така, кога ја договорил втората средба во Кафуле во Ситимо со лажната секретарка, случајот го пријавил во МВР. Беа технички обработени парите кои што требаше да бидат исплатени, станува збор за 10 банкноти во напоениот по 500 евра на остварениот состанок. Оштетениот и ги предал парите на осомничената, од нејзина страна пак му била предадена фалсификувана документација во која наводно стоело дека истиот ги добива автобуските линии кои што ги барал. Полицијата уапсила тројца од осомничените, а лажниот директор и уште двајца се во бегство. На уапсените има одреден притвор во трајање од 8 дена, а ќе одговараат за измама и помагање. На осомничените не име прв пат да обработат и наседнал некој бизнисмен. Долг е списокот на кривични дела кои досека се запишани во нивните полициски досија, меѓу кои за фалсификување, насилство, затајување, трговија со оружје, кримчарење на мигранти и насилство.